Мојата визија за Скопје е град што создава можности, особено за младите. Затоа, како градоначалник, имам јасен план за младински хабови, современи урбани простори каде младите добиваат директен пристап до компании, обуки, ментори и финансиска поддршка за нивните идеи. Младински центри, младински хабови, по примерот на големите светски метрополи. Град Скопје отвара младински хабови што би ги поврзале младите со компаниите што бараат луѓе за работа. Воедно, во нив би се одржувале обуки и тестирања за насочување на младите за правилен избор на средно и високо образование, а би соработувале и со Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија, Фондот за иновации и технолошки развој. Овие центри ќе овозможуваат и скромна финансиска поддршка на бизнис плановите на нивните посетители, но и ќе служат како врска меѓу младите и инвеститорите за олеснување на патот кон успеси во бизнисот. Слушам, Максим Димитриовски, пиунот на Мицкоски, барал дуел со мене. Јас со предавници на социјалдемократската идеја и подизведувачи на ВМРО-ДПМНЕ не дебатирам. Дали Максим се плаши дека е пуштен низ вода, откако еднократно го искористија? Тоа ли е стравот? Или пак стравот е затоа што е разоткриен од граѓаните кои ги излажа на претходните избори? И треба му биде страв. Затоа што секој кој решил да ги предаде идеалите за функција не опстанал. Свати, Максим, дека луѓето полека се враќаат во СДСМ.